Поради пандемијата од КОВИД-19 се откажаа многу прослави, настани и церемонии кои во нормални услови би се одржале со многу луѓе преку текот на целото лето. Но неочекуваните ситуации предизвикани од коронавирусот сѐ уште ќе следуваат, како што би продолжила и сиромаштијата како во градот Велес, така и во целата држава. Но локалната власт ја извести јавноста дека има програма за Велешко културно лето 2020 година во амфитеатарот во Младински парк, како соодветно место и реализација на програмата. Согласно предвидените протоколи од страна на Комисијата за заразни болести на владата, одлучивме да организираме повеќе културни настани во текот на летниот период, за да овозможиме граѓаните кои немаат можност да одат на други места заради вкупната состојба, да имаат можност да ги задоволуваат своите културни потреби во рамките на нашите можности. Во рамки на програмата за култура и меѓународна соработка на Општина Велес за 2020 година предвидени се 300.000 денари сопствени средства на Општина Велес. Иако е сѐ уште актуелна ситуацијата со КОВИД-19, Општина Велес и оваа година прави максимални напори да обезбеди широка лепеза на културни настани за своите граѓанки и граѓани. Од понудената динамика на предвидените активности може да се заклучи дека ќе се организираат концерти од забавен и фолклорен карактер, но и џез и класична музика, промоции на книги, изложби, филмски проекции, мултимедијални проекти, перформанси и друго. Според динамиката на активности во месец август ќе бидат организирани повеќе настани со уметници од градот и државата.